Драги гледачи, ете сите сме сведоци како во ова стресно предизборно време секој влијае на различитите човекови функции, некому удира на јетра, некому му се одразува тоа на апетит и некој ова. Меѓутип, темата денеска ќе ни биде сексуалната активност и стимулирање во однос на предизборието во Република Македонија со ендокриниот систем и жлездите со внатрешно влачење, особено на сексуален план, и за тоа со различни генерации, со различни сексуални потреби, ке ги запрашаме граѓаните денеска како ова влијае. Се извинувам, гледач, добар ден. Добар ден. Се извинувам само за кратко за нашата телевизија. Еве, гледа, вие сте човек во зрела фаза. Како се со сексуалните активности во ова, како, дали нешто предизборието влијае и тоа? Господине, мене не ме интересира ништо. Ве молам, оставете ме. Не ве интересира за сексот, не го интересира. Еве, друг господине, си за еве. Еве, се извинувам, ние наше едно општо прашање вака за нашата телевизија. Ве гледам, вие човек во години, темата ни е за половата активност, за сексуалната активност, па може да ни кажете вие во ваши години, да пример, како со сексуалниот живот, како ви се одвива? Па јас можам да речем нека тоа, каде мене се одвија нормално, секој ден, значи, од кога ќе станам на сабајле, значи, у 6 се будам, веќе у 7 внуката ја носам у градинка, за да стигнам до 8 внукот у школу да го не, оне второ одделение, па после тоа идам на пазар, нормално тоа се активности секи дневни, и после тоа, после пладне, зимам од кога со госпожата, нели, ќе обавиме тие активности околу ручекот, зимам внукот од школото, од целодневна и па градинка. Господине, не ме разврате, ја ме прашувам за сексуалниот живот, како ви, дали сте сексуално активен, мислата? Господине, на овие години мене така ме дупат. Добро, господете, гледате како, драги гледачи, секој со различни сексуални навики, и тоа ви благодарам многу, да ги поздравите вдуците и поздравувам гледачите на вашата телевизија. И ви благодарам. Тоа е, драги гледачи, времето биле паника за нашата телевизија. КА 15!